На иницијатива на Кочанскиот општински фудбалски сојуз денеска се одржа средба на фудбалски судии и членови на фудбалските сојузи на градовите Кочани и Софија. Оваа средба е всушност продолжение на соработката започната во Софија, кога со посредство на Александар Димовски беа воспоставени првите контакти. Разменеме искуство помеѓу нашите два сојуза во делот на судиската организација и понатамошната соработка помеѓу двете држави, значи ОФСА Кочани и Обштинскиот фудбалски сојуз при Софија. Задоволни од средбата беа и гостите од судиската комисија на Зонскиот фудбалски совет на Софија. Текната иницијатива којато... Мило ми е за оваа иницијатива за соработка. Ние сме задоволни и мислам дека завршивме многу полезна работа во името на фудбалот на двете држави. Меѓу двете држави. Инаку пред посетата на Кочани, гостите од Република Бугарија присуствуваа и на пријателскиот меѓународен фудбалски натпревар меѓу Македонија и Бугарија за играчи до 21 година што се одигра во Скопје.